Да ми кажеше некој тогаш дека сѐ ова што го правам за да со град Скопје и јавните претпријатија раководи и владее екипа од Сарај и ДУИ, уште веднаш ќе одбиев. Од кал да е, од Сарај да е, директор ќе биде. Во изминатава година град Скопје со сите свои ресурси и капацитети работи на проекти исклучиво во Сарај, како да не постојат останатите општини во Скопје. Јас не прифаќам да бидам заменик градоначалник само на Сарај. Не прифаќам ниту градот да удоволува само на потребите на екипата од Сарај. Граѓаните од сите општини во град Скопје кои уредно си ги плаќаат своите обврски, го полнат буџетот, очекуваат и заслужуваат град Скопје да работи на проекти и во нивните општини. Поради неконзистентноста на јавните политики, неконзистентноста во департизацијата на јавните претпријатија, поради неконзистентноста во назначувањето и именувањето на директори на јавните претпријатија и институции, поради целосно напуштање на програмата за модерно Скопје, поради безидејноста во справување со проблемите на градот и општините, поради незрелата политичка пресмета со сите градоначалници на општините освен Сарај и неистомислениците, заради секојдневното малтретирање на граѓани, инвеститори, стопанственици, домашни и странски, луѓе кои го полнат буџетот.